Штипјанецот Киро Маджунаров 25 години го мери нивото на река Брегалница, без празници и викенди. Секое утро тоа е на хидролошката и на дождомерната станица, лоцирани близу бањата Кежовица. Податоците за висината на водостојот ги спраќа до управата за хидрометеоролошки работи, додека податоците за врнежите уредно ги запишува во своите тетрадки. А таму пишува дека годината што помина била една од најсушните во последните 10 години. Ако се гледаат врнежите во јануари, и оваа нема да биде подобра. За јануари јас имам извадено просек 36 литри за овај период што зборувам, а сега е наврнато само 6 литри на метар квадратен. Па сега натаму алармантна е состојбата со водата, со хидролошката состојба во овој регион. Дека има причина за загриженост, веќе алармира и од хидросистемот Брегалница, бидејќи капацитетот на најголемата брана на исток од Калиманци е исполнет само 27%. Без посериозни врнежи во прашање може да биде доведен и стартот на сезоната на наводнување во април. Драматичниот пат на нивото на подземни води го натера Кочански водовод да копа нов бунар, да спречи рестрикции, а сушата одамна ја чувствуваат земјоделците. Ако нема доволна количина на дождови, сите средства ќе ги вложат земјоделците, а сега тие средства се зголемени, што е со опаскањето и со повеќе гибрењето, и земјоделците едноставно ќе се најдат во една многу тешка состојба, што не може да ја пребородат и што тоа не е нивна кривица, што е најбитно, битно е, тоа е климатските промени. Токму поради климатските промени и спречување на поплави и суши, важно е да се мери водостојот на реките и количините на дожд. За Маджунаров, тоа е татков аманет, но поради нискиот надоместок што го добива за оваа одговорна работа, не верува дека ќе се најде наследник во неговото семејство. Едниот е веќе во странство, и другиот, иако е со високо образование, чека работа, годините малку му се минати, да не речам, чека работа, али не може да се снајде. Не се задоволни тие, а дали ќе останат, дали ќе работат, прашање. Најсушни години во последниве две децении според тефтерите на Маджунаров биле 2000-тата и 2011-тата, кога цела година наврнале само 310 литри дожд на метар квадратен.